Планот на владата, наречен 369, предвидува низа реформи за независно и ефикасно правосудство, наместо правда под партиска директива. Во планот се предвидува зајакнување на независноста на судскиот совет, ревидирање на нацрт стратегијата за реформа на правосудниот сектор, формирање на совет за спроведување на реформите. Сепак, барем на хартија, изоставена е една од клучните институции, Академијата за суди и јавни обвинители, од каде треба да излезат новите македонски обвинители и судии. За разлика од планот 369, Академијата беше наведена на неколку места во извештајот на Прибе, како клучна во обезбедувањето сигурност дека судиите и обвинителите се одбрани единствено согласно системот на заслуги. Токму за оваа институција во изминатите неколку месеци, екипата на топ тема на ваша страна откри низа скандали кои сериозно го доведе во прашање системот на едукација и обука на новите кадри, кои треба да го спроведуваат законот во земјава. Првиот скандалозен факт е дека директорката на Академијата, како и управниот одбор на оваа институција, се стои истечен мандат и тоа веќе 3 години. За да биде избран нов управен одбор кој потоа треба да избере директор, потребно е кандидатите да ги исполнуваат условите предвидени со законот за Академија. А нашата истрага откри поразителен факт дека нема доволен број на судии што ги исполнуваат условите. Тоа го призна и председателот на судскиот совет. Немаме лица од судовите кои што ги имаат потребните сертификати за познавање на странски јазици. Условите и самиот не ги исполнува ниту Караџовски. И поседувате ли? Јас не поседувам. Не сум почувствувал потреба да поседувам до сега. И додека Арнаудовска директорува со истечен мандат, нашата екипа откри уште посериозен скандал. Голем број на кандидати за нови македонски обвинители биле фатени во кривично дело. 41 кандидат кои се пријавиле на огласот за прием на 60 слушатели за обука на обвинители, поднеле фалсификувани сертификати за познавање на странски јазик. Само една од кандидатките е осудена на условна затворска казна, откако сама признала дека има фалсификуван сертификат. За останатите 40 се води постапка во јавното обвинителство. Случајот со месеци е заглавен во предистражна постапка. Во основното јавно обвинителство се преземаат действија во континуитет по предметот. Одговорот од барањата за меѓународна правна помош не е пристигнат. Со нови детали од предметот јавноста ќе биде запознаена веднаш штом се создадат услови. Случајот почнавме да го истражуваме во април годинава, но Арнаудовска одбиваше да одговори на нашите барања за слободен пристап до информации од јавен карактер. Молкот го прекина кога нашите наоди јавно ги потврди председателот на Советот на јавни обвинители Јаневски. Потоа и самата призна дека за дел од кандидатите се вршат притисоци да не бидат кривично гонети. Јас се надевам и ве уверувам дека таа постапка ќе заврши и покрај тоа што имам сознанија дека се вршат големи притисоци. Значи, притисоци од кого? Врз обвинителството да не ги води тие предистражни постапки. За сега никој не нуди излез дали ќе се чека во недоглед на истражната постапка или огласот ќе биде укинат со оглед дека во земјата има сериозен недостиг на обвинители. Во 27 обвинителства работат 201 обвинител, а за нивно нормално функционирање потребни се 263. Тоа значи дека во секој обвинителство има недостиг од најмалку 20 обвинители или вкупно над 60. Но ни последниот оглас за прием на кандидати за обука на суди не помина без контроверзи. Дел од кандидатите сведочеа дека имало местенки и дека ни системот на жалби кој имал 3 степени, кандидатите блиски до познати семејства во правосудството добивале многу повеќе поени отколку што реално освоиле. Токму за овој оглас имаше и десетина тужби пред управните судови. Цело време се зборуваше дека одредени кандидати мора да влезат и ќе влезат, а така и испадна на крајот. Најспорно од се е тоа што се полага писмено и на него има 3 нивоа на жалби. На устното, кој што носи максимум 2 бода, кандидатот нема право на жалба. Тука се даваат поени од ракав и во децимали дури. Сметате дека имало местенки за некои лица да влезат? Па јас сметам дека да. За некои лица апсолутно имало местенки. Она што зачудува е молкот на институциите за серијата скандали во Академијата. Министерството за правда остана глуво на нашите барања за одговор, иако прашања поврзани со Академијата побаравме пред околу 1 месец.